Одржување на лична хигиена, пазарање и образование се дел од многуте проблеми кои секојдневно ги имаат лицата со попреченост. Конкретно јас сум активистка на здружењето Полио Плус, активна сум, значи возам своја возило, ми треба некој да ми ја внесе количката во автомобилот на здружење која имаме проекти на пример на работа, значи за се освен сега за она што рековме за капење или за такви работи, тука е границата кој што реков треба да се знае што е персонална асистенција образовна или неговател. Тие имаат на располагање 92 професионални асистенти со сертификати, ќе добиваат професионална услуга. Сите лица кои што аплицирале, заради тоа што имаа можност лицата со попреченост да аплицираат за персонални асистенти, ќе добијат услуга. Значи, сите ќе се обслужат со овие 92. Но сметам дека ова се првите чекори за стекнување на доверба помеѓу персоналните асистенти и лицата со попреченост во државата и дека тогаш ќе се зголеми бројот и побарувањето за персонални асистенти. Програмата е преку мерките за вработување. Професионални асистенти има во Битола, Струга, Куманово, Неготино, Гостивар, Струмица и во Скопје. Ова обука беше објавен во месец март, интересот беше голем. На огласот се пријавија 254 невработени лица за предвидените 100 места. И на вистина имаше голема посветеност од страна на сите оние кои што се пријавија да ја завршат оваа обука, многу успешно го направија тоа. Од 1 јануари персоналната асистенција ќе се вметне во новиот закон за социјална заштита, за од кога и најавија продолжение на обуката за професионалните асистенти. Лицата со попречено што уште во 2005 година барале професионална грижа, но после 13 години, сепак благодарни што некој им го чул слухот.